Радио Милева. Емисија за здравје и општа култура. Маж на годината. Здраво и добре дојдовте во уште едно издание на Радио Милева, овој пат новогодишно. Не немаше известен период, но се собравме за да ја снимиме традиционално нашата емисија Маж на годината, која што веќе трет пат ја правиме. Два пати со Радио Милева, ама и првиот пат започна Маж на годината во далечната 2018 година, тоа снимањето беше во 2019, кога како Пич Прич го снимивме првиот Маж на годината во Канал 103. Вечерва ја продолжуваме повторно традицијата. Маж на годината со Радио Милева, се разбира Милевите Ирена Цветковиќ. Добро вечер. Јана Јакимовска. Добро вечер и од мене. Но овој пат имаме многу посериозна избор на Маж на годината, бидејќи го проширивме на еден регионален начин, со тоа што ги викнавме нашите другарки, знаменити феминистки и многу познати подкастерки од регионот, тоест од Србија и од Црна Гора. Со нас вечерва се Ива Тампонзона. Добро вечер, многу ми е драго што сум тука. Браво. Исто тука со нас е и Нина Критички. Ćao. Толку и на македонски се вика чао. Ja sam ovo na makedonskom zapravo. Ете така. Да почнеме со едно прашање, што мислите зошто бираме? Зошто ни е потребно да избереме Маж на годината? Да ти кажам, поима немам зашто ти е потребно. Ја мислам да ги беше боли у кафана да бевме сега. Јас сум била мало љубоморна што ви бирате Маж на годината, jer и ми имамо толико мушкарца и многу ми е драго што сте нас позвале, затоа што ми имамо толико кандидата, никад не смо ово бирале. И само да кажем да ми е драго што сам ту, jer evo šetamo gradom i vidimo da stvarno imate mnogo velikih muškaraca. Kad kažem velikih, stvarno mislim velikih. Prošli smo malo pre pored njih, da. Ali osim njih imate i mnogo velikih feministkinja i jako veliki pokret feministički ovde, tako da eto, baš mi je drago da smo danas baš u Skoplju. A ja se osjećam baš kao da smo za prazničnim stolom, kao ono kad smo u kući kad je slava, Božić ili bilo šta slično i onda kad žene pričaju, samo ovaj put će taj razgovor da bude snimljen. Tako da je, to je ta mala razlika. Па и ние сакаме да ги... И ово прасте ни е заело, речимо. Имамо два. Da, to je druga razlika. Шовинистичко Ова прасе. сладко шовинистичко прасење. Краси. Обично викаат жените дека се украс на столот, ние имаме мало шовинистичко прасенце да краси. Имаме и ова, не знам што е. И генерално мислам дека не традиционално мажите некако не избирале нас. Дали на разни избори на убавина, каде што се мажи во жири, не знам, најдомакинка или не знам што. Па еве ние да вратиме, мислам на вистина имаме коњи за трка, би рекла, и ќе ги измериме регионално, коњи се поголеми мажи. Добро, исто така вечерва зборуваме на два јазика, македонски и српски. Јана ќе биде вечерва ChatGPT, Нина, ако нешто не разбираш или Ива, слободно, спонтано прашајте господјата која што најдобро зборува српски. Ja ne razbiram mnogo toga, ali probat ću iz konteksta da shvatim. Па добро, можемо и мало да миксамо. Како год, исто така мислам дека патриархатот е на многу така жив и здрав си и посебно е во многу голем подем. Така што бива малку да позборуваме за прилично интересните работи што се случија минатата година во регионот, кај нас и исто така во Србија и во Црна Гора, а и во светот. Па да одиме на номинациите. Нашата прва номинација вечерва, можеби една така доста голема, ќе ни ја представи Ирена. Да. Мислам дека можеби најголемата глава е првата номинација. Првата номинација е оне на врв на нашата сладка елкичка е нашиот премиер Христијан Мицкоски, кој што во изминатава година, ако нешто правеше, тоа се појавуваше на телевизија да ни каже дека формирањето на многодетни семејства е највисок патриотски чин. И дека негова најголема заложба, значи тој не се грижи толку многу за другите аспекти од живењето, не знам, економија, безбедност, што и да е. Туку за него беше исклучително важно, ако си ја сакате државата, да правите деца. Тоа го почна уште од сам јануари, меѓутоа во април,
кажа нешто многу интересно и тука ќе сватите зашто го номинираме. Не затоа што мразиме деца. Зборувајќи како ќе го постигне тоа, тој рече дека нема да вложува во градинки, нема да вложува во подобрување на услови за родителите кои што се ангажирани на пазар на труд, а имаат деца, туку ќе работи на на некој начин перење мозок на малите генерации, така што во ова е неговата демографска политика, во учебниците, во читанките, во букварите, веќе нема да сретнува јас, мама и тато, синтагми, туку јас, мама, тато, дада и бато. Додека го кажуваше тоа, во исто време неговата влада заедно со него ја намали потрошувачката кошничка од она на 4 члено семејство на 3 члено семејство. Зашто ние тука заеднички заклучивме дека за дадо и за бата ќе мора да се земаат брзи кредити. Веќе во јули изјави дека е време за држава каде што ќе се раѓаат повеќе деца и младите ќе стапуваат во брак, и најави дека за оние кои нема да се омажат и оженат ќе воведе данок. Откако го вознемири јавноста, се извини, реше дека не сме го разбрале добро или тој не разбрал добро. Се зафркавал. Но повтори дека создавањето многодетно семејство е највисок патриотски чин на еден народ за сопствената држава. Така што овој пастуф заслужува да добие номинација. Дефинитивно. Македонски пастуф, се извинувам. Првата номинација Христијан Мицкоски. Мислам дека ја краси елката. Мислим да се тоа код вас дешавало исто и у Србија и у Црна Гора. Да, ми смо имали баш те пронаталне политike, затоа што су толку били сви уплашени падом наталитета и onda smo imali nagradni konkurs gde su se smišljali slogani i pobednički slogan, ne mogu se setim šta je dobio, ali neku cifru novca, recimo 100.000 dinara, ali sećam se da je bilo rađaj ne odgađaj, nema reči nek zakmeči, Rumena priznaćeš jedna vrlo visoko kvalitetna književnost je u pitanju koja će te sigurno naterati da skočiš u krevet i praviš decu odmah. Tako da, baš se ta pronatalna politika se, evo vidim i ovde sad zagovara, da. A meni samo nije jasno kako bi uopšte funkcionisalo to da se oporezuju ljudi koji nisu u braku i to sad kad si rekla meni zvuči kao neka scena iz Sučnjine priče, kao mogu da zamislim Jane iz Sučnjine priče kako kao čita vijest da će da daju porez ljudima koji nisu u braku. Pa ovo nije ni prv pat. Не, баш тоа да кажам, да други пут нам прете. Да. Боже. Па обично почнуваат со претња, со закана за данок, но веднаш потоа доаѓаат некои помеки политики како субвенционирање. Па ние имавме во некои рурални средини, општините даваа пари за да се за трето дете. Не, за брак. За брак добиваа пари, дури и за овие купени невести од Албанија. За повеќе бракови не. Овие јавни мушкарци кои имају Бизнес петор. модел сам веќе мислела, ништо. Ама затоа овдека никој не седи вечерва на аголот на масата на страфнија. Никој не ке данок да плати. Добро, се насмеавме за еден ужас, а да продолжиме со следниот. Ива е нашата следна номинирачка. Да, ја увек сам желала да будам овој улези, да номинирам увек кад сам гледала Евровизију и тоа да даjem поене, посебно сад овим главама. Да, ми имамо сличну позицiju, у питању е моја прва номинација Ѓуро Мацут, он je predsjednik vlade, naš novo izabrani od skoro. I ja kad sam se raspitivala o njemu, baš je bilo čudno što su ga svi znali kao dobrog lekara. On je inače endokrinolog i lekar je. I našao se eto tu u vladi, nikoga nije poznavao pre toga kao stranačku ličnost. I desila se jedna velika ženska konferencija na kojoj su bili samo stranačke ličnosti. Zvala se nešto Women Conference, bla, bla, bla. I on tu izjavi sa željom da na značaju ženama i da ispadne jedan feminista, on kaže kako je on endokrinolog, što je jedna vrlo ženska grana medicine, jer hirurgija je ta koja je muška, čvrsta, endokrinologija je jedna
mekana, nežna grana i on je eto tu sa ženama i mnogo mu je lepo, jer hirurškinje ne postoje. Mislim, ja sad razmišljam koliko je osteoporoza ili hipertiroioza, onako jedna ženstvena i nežna stvar. I onda sam razmišljala po granama, znaš, šta je muška, šta je ženska grana medicine, jer pre je bilo ono, medicinske sestre. Žene, lekari su... sad kad su žene doktorke i već su toliko viđene, sad i tu moraju one da se diskriminišu i da se smatra da su određene grane medicine tvrđe i muževne, kao što je to, na primjer, hirurgija, a on je eto jedan u jednoj ženstvenoj maloj grani. Tako da, zbog toga je zaslužio ovu nominaciju večeras. Pa Бога ми, супер. Да, не сум чула вакво нешто. Јас знам за студентки на медицина, тоа сум чула дека кога ќе ги завршат своите основни студии, кога треба да се насочат на студентки, на жени, им се кажува дека е најдобро да изберат дерматологија. Тоа е така, женска, нежна, без стрес професија, за да можат да се посветат и на... Така што да, постојат вакви некои убедувања дека во медицината има некои машки и женски гранки. Затоа гинеколозите се мажи. Да, пошто е тоа најмашко. I to bolji ginekolozi. Uvek kod nas se priča da su uvek kao muškarci bolji ginekolozi. Ne znam da li kod vas to tako postoje. Pa, tие се најискусни. Пораѓале. Да. Добро. Ама баш сега читам јас на жмак. И кај тебе беше гостинка, имаме промоција сега на оние работи, баш за тоа за гинеколозите, колку е. Јесте, колку е тешко да најдеш добар гинеколог и гинеколог кој што ќе те разбира, а најчесто машкиот гинеколог и не може да... Pa da, naravno. Ама и жените често исто така влегуваат во машкиот концепт. Da, i meni je bilo u njenoj knjizi to zanimljivo, ta istorija ginekologije. Koliko smo mi bile zahvalne zbog nekih pronalaska, a to je sve vreme bila muška grana i oni su pravili instrumente i radili, i opet je bilo njihovo, iako se radi o našim telima. To mi je neverovatno. Da, a ne znam, jeste li vidjeli ono da sad postoji novi spekulum, mislim i dalje kao u probnoj fazi, ali zato što stvarno ja se sjećam kad sam prvi put otišla kod ginekologa i kad sam vidjela kako spekulum izgleda, ja sam samo razmišljala ovo ne mora da bude ovoliko strašno, jer stvarno izgleda kao neka sprava za mučenje i sad je ovaj tim ženskih naučnica napravi, iz Holandije čini mi se, napravio jedan koji ima oblik, mislim kao biljka, kako se kaže, ljiljan ili... Mislim da, ali koja izgleda kao logično mnogo manje bolno i manje invazivno nego ona sprava. Da, i mislim da je od silikona napravljen. Da, nije metalna, nego je dosta mekša. I ne radi... Mislim, najstrašnije i najinteresantnije za muške probleme, recimo od Viagre do svih tih pumpa i šta ja znam, da se tu poboljša funkcija erektilna, imate nove tehnologije na svakih 10 godina najmanje. A spekulum je isti do 19. века. И точно личи на справа за мучење. Неверојатно. И позицијата во која што си седната, полулигната, овие штрафчиња, не знаев за ова, ме радува силно дека... Да, и одамна е ова вест, ама уште спекулумот додека стигне во Македонија, бракот одамна ќе биде оданочен. Така што... Добро, супер, одима на следната наша номинација, тоа е Јана. Да голтно. Значи вака. Почав како некој се смеам во последно време како се вика сигаламен чајкам да. Галеп. Како галеп, само да забележите. Значи, нашиот следен кандидат го изјави следното. Го прогласувам Нусето Габриела за умрено. Нашиот следен кандидат е Љупчо Петровски, кандидатот тогашен за советник од редовите на ВМРО ДПМН во Битола. Оваа изјава го прогласувам Нусето Габриела за умрено беше дадена кога Габриела Илиевска, која што инаку е од граѓанската иницијатива Поинаку, била во дебата предизборна со кандидатот од ВМРО ДПМН. И овој си ја гледал дебатата и заклучил дека ова е многу послаб кандидат и го прогласил за умрено. И нормално таа жена природно го пријавила ВМРО за говор на омраза, пошто мислам, нели, сепак е кампања и момент кога тие работи се многу посензитивни, не е нешто рандом.
Нормално на тоа одговара како па јас уствари се зезав, тоа е мој начин да се зафркавам, јас ништо лошо не Стварно не мислам на жената. разбирате хумор. Секогаш не разбираме хумор, тоа е. И све што е хумор мора да ни се објасни. Арно, ама ништо од нели пријавата на Габриела, месец и пол дена по таа изјава, Љупчо Петровски е назначен за ВД член на управниот одбор на јавното предпријатие Комуналец во Битола. И си лапка бонусче, или како и да иде тоа, и нема гајле, мува не го лази. Многу ми е страшна оваа изјава. Прво, од секаков аспект, меѓутоа мизогина е и албанофобично. Да, е тоа да. Тоа е Баш најстрашно. више Особено да. во Битола. Да, да, Мислам, не за џабе таму потекнува да. контекстот. И ти да си политичар кој што такви, мислам, отворено изјавуваш такви работи, тоа е за жал еден тренд во светот. Ние гледаме кој е председател на Америка и како им се обраќа на новинарките. И Една тоа само на новинарки. свиња се обраќа пиги, како и вика ступид. Глупава си, Да. да. Значи, тоа се, да, само се разбира, само на жени го прави тоа. И тоа е, затоа изборуваме за овие работи, бидејќи едноставно дискурсот политички е толку намален, толку паднат, посебно со начинот на кој што се однесуваат во Америка секако, што тоа е нешто како кул. И ова исто така проаѓа. Ем албанофобично, ем стравотно мизогино. Е така, добро. А особено што Габриела, например, жената на која што го кажува, ова е независна кандидатка. Зад неа нема партија која може да ја Нема и за неа нека леѓа која ќе саде. И секој и чест жената направи многу за таа општина и беше втора на изборите, ако не се лажам. Значи, Да. една, да речем, нешто за пофалба. Знаеш, во една помала средина, надвор од главниот град се појавува жена, која што, ја направи потранспарентна општината, навистина допринесе до нешто, луѓето ја препознаваат, ама не, некој си таму, еди кој си. Немаме појма кој е, сега ќе Никој го не направиме знаеме малку кој е. познат, затоа што Да, а тропна Габриела од тешка сите зна, глупост, така. а сите знаат која е Габриела. Тоа е тоа. Добро, следна сум јас. Сакам да го номинирам нашиот министар за внатрешни работи Панче Тошковски. Има многу причини зашто Панче би бил номиниран, но за мене најголемата причина е што тој е толку одговорен што не сака да си даде оставка за било која трагедија која што ја снајде Македонија, а бога ми многу трагедии ја снајдоа. Од загинатите 63 луѓе во ужасниот пожар во Кочани, во дискотеката Пулс, до последниот грозоморен фемицид на Росица. Добиваме потоа интервју со него во кој што тој кажува дека пишува магистарска. И сега мене тоа ми е можеби така најинтересно во однос на целата таа работа, еве тука да ја преиспитаме таа машкост. Не само што сум главен, не само што нема да дозволам да си одам, бидејќи без мене ќе биде потоп. Тука е логиката. Дека јас морам да останам и да ги завршам работите. Ако не се лажам, не одам на и нешто такво изјави, дека нема намера да се оди, бидејќи многу работи, многу е лошо, сега мора се да среди. пропаднеме без него, да. Точно. Ама затоа он во меѓувреме пишува магистарска и тоа на УКИМ. Прво, не би требало ниедна високо образовна институција, посебно не најголемиот универзитет и најстариот државен УКИМ, да дозволи човек кој што е на функција во време кога има таква моќ да пишува и да брани магистарска теза. Кој ќе го падне и кој лошо ќе го оцени? Кој Тоа е баш Сетиме чудно, дека не е ни да. првиот таков случај. Не е Никола првиот. Груевски магистрираше за време на својот мандат. Повеќето Многу, носители на јавни многу. функции ги академски напредуваат додека се носители на функции, а Да. потоа стануваат професори. И Да. сега го немаме како номинација, ама и не треба да го имаме. Овој точокот што го викаат Петар Богоевски. Ау, да, ужас. Мислам, тоа не е стварно ван секоја категорија. Тоа не е- што вика Ива бактерија на година. Да, не може ни маж на годината да биде наречен, бактерија на годината и тоа е многу. Тој, например, еден одвратен, еден емитер на радикален говор на омраза, сексизам, албанофобија и се тоа, беше награден како директор на Еразмус, од кога се скандализира јавноста, го повлекоја и што го направија? Универзитетски професор.
И затоа ние образованието каде што ни е, и не знам дали знаете, Македонија веќе не е ниво првите 2000 на Шангајската листа, што значи не е на Шангајската листа. Да. Со УГИМ, така што кога на една земја ќе го одземеш образованието, тоа е еден културен геноцид, не знам, едно зголемо злодело. Мислам дека е битно да зборуваме за ова, не само за одговорноста на давањето оставка, што е многу често кај нас, да не зборуваме што се случува во Србија во моментов. Мислам, година дена протестираат. Како? Коста стои! Па како што зборувавме за падот на дискурсот во политиката, така елката ни падна. Никој не беше повреден. Но така во сред ќе видиме некои инсерти. Од тоа, така што да, интересно беше многу. Еве тоа ни кажува дека можеби малку предлого зборевме за падот на дискурсот, па да преминеме на следната номинација, а тука сме со Нина. Meni je samo žao što ima toliko loše reflekse da nisam mogla da sačuvam jelku jer sam krenula, ali dobro, možda, ako ponovo krene, potrudit ću se. Ovako, ja sam razmišljala ko može da bude prvi, pao mi je na pamet jedan muškarac koji zapravo nije nešto, ja njemu ne znam ni prezime, znam da se zove Nemanja na TikToku i to sam našta da znam da treba da pripremim, ali realno nije nešto sad, ne znam, neka bitna persona, samo mislim da je predstavnik jedne mase. I to mase koja uglavnom voli da govori kako sve što mi radimo i sve što je feministički je došlo sa zapada, a zapravo postoji jako zanimljiv i tužan trend na našim prostorima gdje muškarci snimaju podcaste i snimaju reelove, tiktokove i slično, koji su produkt onoga što isto muškarci pričaju, to što oni kažu na zapadu, kao što se, na primjer, Andrew Tate i slični njemu. I ovo je bio samo jedan random muškarac koji je meni izašao na TikToku. Ja sam shvatila da ja to treba da iskoristim da napravim video sa njegovim soundom i sad ću da vam kažem šta je on rekao. On kaže ovako, istripovane djevojke koje bi trebalo izbjegavati su one koje putuju puno. Dakle, da, znači on problematizuje putovanja i kaže, lako ćete njih prepoznati. Njihov Instagram nalog je svaka slika u drugoj državi. Ovde se smejem u Rimu, pa pijem kafu u Parizu, pa sam si jutra u Ankari i tako dalje. I onda ovo mi je sad najkomičnije, mislim tužno, ali i komično. Kaže, zašto? Zato što je ono u fazonu, ja sam uspješna žena. Naprimjer, Novak Đoković je kurton za njih. Što? Ne znam. Samo odjednom je uveo Novak Đoković. Jezikom mimova. Da, i kaže, sve njegove titule su smešne jer je ona bila u 15 država. Ona je isto u fazonu, ja sam usvajač. I onda kaže, ja sam bila u nekoj državi, znači ja sam je usvojila. I onda smo se mi tu zezali, kao eto, mi smo osvajačice kojih država gdje smo sve bilo ove godine, ali nevjerovatno mi je ovo bilo kako je spojio i Novaka Đokovića, i osvajače, i kao države, i pijem kafu u Rimu i sve te ostale stvari. Tako da eto, mislim da je samo malo tužno, ali i smiješno. Kao postao je zabavan trend i onda smo stavljale kao slike iz snimke putovanja sa kojih smo bile i tako probale da se našlimo na ovo, ali jeste malo tužno jer jeste ovo što ljudi inače rade, tipa evo što kažem, baš te neki zapadnjački tiktokeri koji imaju iste ovakve reelseve koji zapravo prolaze jako dobro i koji generišu velik broj pregleda. I mislim da postoji dalje dosta ljudi koji shvataju koliko je ovo problematično i mislim ovo čak iskreno ja nisam čula prvi put ovo što kažu za Instagram, isto kažu za da vidite kao djevojkama highlights i ukoliko su highlights putovanja kao nemojte onda sa njima, što mi govori isto koliko su uplašeni, koliko se plaše bilo koje žene koja je slobodnija jer njima putovanja znači neku vrstu slobode, tako da tako da mi govori koliko su preplašeni zapravo. Baš je dobra забелешка. Мислам дека мобилноста на жените е нешто што секогаш се наоѓа начин како да се ограничи или скрати. Да, и да се контролишу жена. Па не за џабе на жената местото е во домот, впрочем. И затоа секогаш сме биле и така облекувани на начин да не можеме да одиме. Од тие викторијански корсети до, не знам, ден сме можеле да носиме панталони, не било забрането до пред 100 години. Носиите наши се многу тешки. Па тоа кршење на нозе што е во Кина и така натаму. Сите тие работи се направени за ние да останеме во домот. Да. Па се прашувам што толку му смета патување. Шта баш за тоа ете има смисла. Преплашени и мислам да се можда мало и љубоморни. Така да мислам да е комбинација Па јас мислам девојки само објавувајте слики од секаде каде што сте били. Ето замисли да патуваат жени сами. Да. To jeste, a baš je zapravo zanimljivo da, ja mislim, 80 ili preko 80%
ljudi koji putuju sami su žene. Znači, žene su uglavnom te koje putuju sami, što jeste baš zanimljivo s obzirom na društveni kontekst i na sve ovo. Тоа не сум знаела. Da. Ама Баш има интересно. смисла, кај имаш самке, па тој ќе го спакува. Ne znam, se spakuje, pa da. Добро, супер. Нашата следна номинација се враќаме кај Ирина. Ајде со твојата. Да, мене, мислам, номинациите, веројатно сум била обседната годинава со раѓање деца и поврзани се така. Тие сум ги забележала. Midlife. Да. Ја, моите ги родив. Сега да видиме вашите. Сега почнаш полека за баба да се спремаш. Да. Следната номинација е за македонската министерка за финансија, ако не се лажам, Гордана Димитриевска Кочовска. И да кажам дека повторно, како и лани, имаме жена за титулата маж на годината. И овие жени, навистина внимателно ги бираме. Не е баш лесно да се најдеш во маж на годината. Таа во февруари 2025 во собранието на седницата посветена на пратенички прашања, што е една многу демократска форма. Пратеници поставуваат прашања на извршната власт и се обрати на пратеничката Славијанка Петровска, која го искористи своето право да ја постави пратеничко прашање, поврзано со цената на грашок и оваа потрошувачка кошничка за 4-члено семејство, на што министерката и рече дека таа нема право да прашува и во прашањата односно нема право во прашањата да спомнува мајки и семејства, затоа што таа нема деца, за разлика од неа, која што има маж и 2 сина. Страшно. Така што да, додека не тераат да имаме деца, ние намалуваат потрошувачката кошница и уште пак ќе ти се исмеваат или ќе ти забрануваат да мислиш и да прашуваш затоа што немаш деца. Имањето деца во секој случај е некаков политички перформанс. Навистина гледаме дека гајле им е на нив. Ама само за жените, бидејќи никој не се прашува за мажот колку деца има тој, кога е професионалец. Па и овој многу детниот премиер колку деца има? Да. 1-2? Да. Мислам, да, ама ги судиме според тоа и навистина е нивото, не можам да зборуваме министерка за финансии, зборуваме за дефинирање на потрошувачка кошничка, мислам како е тоа прашање, колку 13 литра млеко верувале дека е доволно за 4-члено семејство во не знам кој период, како разбирате. Ама она знаела. И не можеш да мислиш, да. Да, она знаела пошто гледала незините деца колку консумираат. Мислам, тоа е многу страшно и всушност и како мајка и како некој во името на тоа колку консумираат твоите деца да ги осиромашуваш другите околу тебе, тоа е страшно. И да го користиш, да, на крај да користиш дека тие што немаат деца немаат право да размислуваат. Да. Колку за пати. економија. За било што. Да. Или ти не смеш да кажеш ништо за деца или за луѓе што имаат деца, не баре сам не си бил дете. Да. Не знаеш какви се Тоа прави. е на крајот на криштата тој другиот кој што нема, од кај знаеш зашто нема? На крајот на криштата. Кои се тие Апсолутно. непријатни ситуации во кои што е можеби ставена Па и беше, другата после тоа особа. се оправдаше. Да. Да. Da, ja sam samo htjela da dodam, kod nas je baš to često da žena koja je na političkoj moći, na političkoj poziciji moći, evo od kad imamo Srpsku naprednu stranku, samo se transformiše u muškarca po svom ponašanju i po svojim patrijarhalnim. Mislim, evo imamo Anu Brnabić koja je to, mislim da je isto, ako bismo u Srbiji birali muškarca, da bi ona isto bila tu u uskom. To je neverovatno koliko preuzmu te obrazce i ponašaju se tako. To je baš, i to mi je baš porazno što se dešava. Одиме со следната номинација, Јана. Јас некако сум околу локалниве избори што помина уште, така што мојот следен кандидат исто го номинирам поради нешто врзано со изборите. Изет меѓутоа мојата следна номинација, бидејќи додека беше кампањата, тој како кандидат за градоначалник на Чаир, се обраќал пред жените од локалната самоуправа и рекол демократијата не може да постои без жени, бидејќи нивното исклучување од политиката значи низино уништување од самиот почеток. И потоа, молим лепо, неговата партија Вреди на последните локални избори за кои што бил во кампања, не номинира ниту една кандидатка за градоначалничка во 16 општини, каде што излегува со кандидати. Што би се рекло? Не ме гледај шо права, слушаме шо ти кажувам. Цар. О, Боже. Немам ни коментар, ова ми е Da, šta reći. хит.
Не, али тужното е што ова не е исклучок. Он е тука затоа што ептен во бројки може лесно да се види неговата ситуација, меѓутоа и повеќето партии нели се многу силни во предизбори на тоа, на играње на карта на еднаквост, на права на жени и потоа во пракса ништо од тоа не функционира. Ајде сега собранието го обоја во портокалово. Сега кога беше за 16 дена. И после ќе одат дома ќе си ги... Само да објасниме, 16 дена против насилство. 16 дена активизам против против насилство. Против насилство врз жени. И Македонското собрание се обои портокалово. Толку знаат. И толку и направија. Толку и направија. Мислам, во меѓувреме фемициди, никаков закон, ништо не се случува, ама важно, они портокалово се обои, ние сме на ваша страна, еве. Жените не може демократија без жени, ама ако може... И ќе одат на пригодни вечери, ќе се сликаат со представници на Обединети нации. На кои слогани неки. Мене највише нервира што ќе да обесмисле језик. Значи, они користе речи оснажена, самостална, демократија. Те речи буквално губе значење на тим. Ти видиш те njihove слогане и ja se otuđim od tih reči, više da ih koristim, zato što ih oni tako banalno koriste i obesmišljavaju. Bukvalno. Страшно. Да, тоа е многу голема тема. Што ќе правиме со јазикот, бидејќи ни го земаа. Ќе се измислиме? Па или нов или ќе им го земеме нив, што да правиме, тоа е тоа. А нашим политичарima je čak teško da kažu i femicid. Dovode u pitanje. Čak zaštitnik građana Zoran Pašalić je rekao da je to pogrešna reč i da treba da koristimo uskoricid, ne znam, nešto, ubistvo koje je nastalo narušavanjem odnosa dvoje ljudi, ali nije važno kojih ljudi, supruga, to nema veze, da nema rodni element, i tako dalje. Во Босна и Херцеговина, од кривичниот закон не се дозволи да влезе фемицид како збор. Или не знам дали беше кривичен закон или закон за насилство врз жени, посебен како кај нас што носи. Така што ги нервира тој збор. Денес на денот на ова снимање во Риека утрово убиена жена, значи фемицид повторно. И гледам моите колешки, нашите другарки реагираат за тоа како се известува повторно убиство од страст. Фемицид. На Запад не се употребува ни фемицид. Значи, вие ако видите Америка или Европска Унија, ние дури мислам дека тука предничиме со зборот фемицид. И има да го користиме многу, додека не влезе секаде. Следно, ние повторно Ива со... Ovo mi je, navijam za ovo, moram da kažem. Ovo mi je posebno drago i bolno u isto vreme, ali da, Milan Antonijević, sada već kad sam ga nominirala i kad sam vama slala, bio je predstavnik i kandidat za poverenika, sad je poverenik za zaštitu ravnopravnosti u Srbiji, novi. Inače, dugo ga svi znamo iz ljudsko-pravaških krugova, neko je ko je osnovao Kuću ljudskih prava u Srbiji, ko je radio u Jukomu, i tako dalje, ali istovremeno neko ko je već dugo pikmi lik kada je vladajuća stranka u pitanju i svi smo negde samo čekali da vidimo koju će poziciju dobiti i zašta lobira, ali on, znači poverenik za zaštitu, on je podanik jedan režima i ono što on radi jeste poverenik za relativizaciju nasilja. Znači, od kad je ceo ovaj haos počeo, on nije propustio priliku da neki slučaj nad studentkinjama, nad ženama relativizuje i dovede u pitanje. A moram da kažem da u Srbiji ta pozicija je poslednji bastion odbrane prava i ravnopravnosti, zato što taj poverenik je jedna nezavisna pozicija koji stižu pritužbe, koji može da tuži, koji može da napiše saopštenje. Znači, vrlo jedna važna pozicija, mala, koja je ostala tu. I nama je u prethodnom mandatu poverenice značilo, bar kad ona saopštenjem sada izađe sa nečim i kaže da je to bilo nasilje, da je to bila diskriminacija, a ovaj čovek sve vreme dovodi u pitanje. Sve vreme krivicu stavlja na ženu koja je preživela nasilje. Dakle, radi nešto potpuno suprotno od onoga što bi trebalo da mu je funkcija. Tako da to je sad već neke ozbiljne razmere dobilo u Srbiji. Postoji sada već kampanja Nije moj poverenik ili tako nešto, gde su organizacije skupile i dogovorile da niko neće sarađivati sa njim. Tako da vidjet ćemo šta će biti. Postoji čak i sajt gde možete da vidite sve njegove te izjave kojih je bilo mnogo. Ali meni se to čini, znate koliko je strašno, kao neka vrsta chat GPT bota. Znači, on sve što se desi, on krene da li je to baš bilo tako, a da nije ona to izmislila. I to je baš neverovatno gledati da dođe od jednog, osobe koja je obrazovana u polju ljudskih prava, da iznosi tu
tu vrstu relativizacije i to je baš eto jedna katastrofa, moram da kažem, koja nas je zadesila sad, da. Страшно. Да. Strašno. Па да. Особено боли кога доаѓа од некој што бил one of us. Да, да, секогаш. И ја следев дискусијата во Србија и гледам дека луѓето се многу лути. А имаше една линија која што вика, ама самите прогресивни кругови го исклучија, што не мислам дека е така, не мислим да е кривица код нама, него кариера. Веројатно е кариера. Јурњава за позицијом, Да. за новцем, моќи, šta god. Ne znam. На крају крајeva може човек да почне тако и да путuje, па да буде самосталан, да се слика у Амстердаму и у Паризу. Нови освајач. Да, освајач. Добро, јас сум следна. Мојата номинација е за Сулејман Љамаљари. Тој е човекот што ја нападна Данела. Данела беше нашата градоначалничка. Дефинитивно во аналите на градот ќе биде позната како една од најлошите градоначалници што сме ги имале. И поради тоа многу луѓе ја релативизираа токму го релативизираа токму насилството кое што го изврши овој човек врз неа. Значи, ај што ја удри, туку начинот на кој што се обраќаше со курво. Да. Испред камери. Испред камери он збори курво и вика и ќе ти ебам ова, она, па и семејството се разбира. И сега, ако тоа се сеќавам баш кога го зборувавме ова, Ирена, мислам дека ти ми го кажа, ако тоа и се случува на една градоначалничка, што е со нас? Тоа е мислам, без разлика, сега овдека зборуваме, Данела не е совршена жртва. Исто како што е во многу случаи со жените. Значи се бара да е совршена, да е она, да била супер градоначалничка, да одлично се однесувала и не знам што, па тогаш да заслужиме ние да речеме, леле, како можеше нешто вакво да и се случи. Не, мислам, Данела беше многу лоша градоначалничка, која што патем почна и она да се однесува како маш, го удрив микрофон, да се однесува како маш на тие седници, ќе видите вие, презаде еден многу низок исто така дискурс политички. Меѓутоа, повторно, баш поради тоа што не е совршена жртва, луѓето беа како, сама си го барала, ова, она. Сепак човекот, низниот напаѓач, и поради тоа што таа беше градоначалничка, доби 2 години затвор. Меѓутоа, условно. Меѓутоа, такви работи не се случуваат на обични луѓе. И кога вие како градоначалничка буквално можете на улица пред камери да бидете нападната, удрена и пцуена, што се случува со нас? Со сваком, да. И тоа имаше притисок од јавноста да биде казнет, инаку воопшто немаше да биде казнет, затоа што тоа ти следува. Да. Како дел од функцијата. И Данела е пример како на една жена во политиката, што значи кога сите мокни структури ќе се насочат против тебе. Овој случај на физичко насилство беше ескалација на една долга серија од напади врз неа, вербални и психолошки секакви, затоа што се дрзна да разоткрие диво градби, корупција. И не беше со ниеден клан. Не беше со ниеден клан, ама тоа е порака на секој што ќе се дрзне да открива коруптивни сделки. Ова ќе ти се случи, јас не би сакала таков, тој пекол живот. И начинот на кој што беше судена, секогаш жените во политиката се многу по-жустро судени. Мислам, ние го имаме, Скопје 2014 за век и веков. Најстрашното нешто што можеше да му се случи на Скопје. Коце Трајановски беше тогаш градоначалник. Памтиме? Не. Памтиме Данела, бидејќи била жена и колку била лоша градоначалничка. Така што сите тие работи се врзани, многу е тешко да си жена во политиката, и како што гледаме, можеш и слободно и да изедеш и кјутак. Извини, sad dok pričaš, razmišljam o tome kako to vjerovatno je kao poruka koja sleduje zapravo svaku ženu koja odluči da bude u javnoj sferi. Jer super mi je što si spomenula to za savršenu žrtvu, jer razmišljam, stvarno ne postoji, nijedna žena se ne uklapa u njihove standarde savršene žrtve. I onda ima neki citat koji sam se sad sjetila, sad parafraziram, možda znate li nešto kaže kao jedina dobra žena je mrtva žena. Jer jedino tad možda će da je vjeruju, ali to i dalje nije 100%. A ništa prije toga što god da radi će naći neke stvari zašto
она nije dovoljno dobra da bude žrtva. Да. Да. И од таму и почнува, затоа и толку многу зборуваме оваа година и за фемициди. И по таа линија следна Јана, тебе ќе те ставам на ред. Да, точно се надоврзува мојата следна номинација, особено на прашањето ако може тоа да се случи на пред камери и на политичарка, што се случува со нас, обичните луѓе, обичните жени. И оваа номинација ќе ја почнам со еден цитат. Вели вака: се надевам дека пишувам на правилно место и дека конечно некој во оваа држава ќе отвори уши и очи за мојата безизлезна ситуација. Човекот кој од декември па наваму ме демне, ме тепа и нанесува друг вид на насилство, силува, прогонува и последно пред 5 дена ми ја запали колата, е се уште на слобода. Ова се зборови на Росица Коцева, која што беше брутално убиена заедно со сопствениот татко од страна на незиниот поранешен партнер, кој што и покрај забрана за приближување и покрај тоа што му го одзимаат пасошот во некои моменти му даваат условни казни и на крај сето тоа не важи. И он со вратен пасош си патува во Берлин. Таа и тоа го пишува, вратен му е пасошот, слетува во Берлин и завршува една од незините молби со реченицата "Очајно ве молам за помош". И покрај "Очајно ве молам за помош", Росица не е жива. Меѓутоа, освен што Росица ја убива незиниот партнер, Росица ја убива и еден многу зезнат систем кој што упорно и методично не им верува на жртвите до крај, односно секогаш наоѓа некој момент, некоја квака, нешто да му прогледа низ прсти на оној на кој што не треба да му се прогледа низ прсти во тој момент, па така што и покрај тоа што Росица правила се што треба, системот не ја заштитува. И сега од МВР, нели, изјавата е дека во најголем дел од случаевите полицијата постапила согласно законските процедури, биле поднесувани пријави, сепак се утврдило дека во дел од претходните пријави на жртвата не било постапено целосно согласно обврските и процедурите на МВР. Од таму се покренати постапки дисциплински за 11 полицајци од Велес, затоа што не постапувале според пријавите на Росица. Така што јас ги номинирам овие 11. Оние што ги извршуваат фемицидите се производ на истиот систем. Да. Тие не сакаме ни да ги споменуваме, така, понатаму не заслужуваат да им се споменува името, меѓутоа оние кои што се одговорни, макар и без име и презиме, нека бидат ставени во спотлајтот што го заслужуваат, така што мојата номинација е за 11 полицајци кои што не постапувале правилно во случајот на Росица. Можда е важно да дополниме дека Росица во својот очај трагајќи по некаква заштита успеала до нашиот министар Тошковски да го најде неговиот број и да му напише порака во која што го моли очајно да нешто направи заштити, а министерот кој пишува магистарска тврди дека не стигнала до него таа порака, иако незините пријатели ја објавија скриншот. Да. А Росица е жена која што имала и пристап заради урбаноста на незиното живење. Да не зборуваме за жените кои што се од помали средини, од рурални средини, кои што немаат како вака да се јавуваат и додат да им биде верувано дури. Да. Само заради тоа од каде се и од какова од каде доаѓаат во општеството. Така што ако мислам страшно е. Со оваа година многу зборуваме за фемицидите. На известен начин тоа покажува нешто. Еве вчера во Италија беше, не вчера, пред некој ден беше донесен закон за доживотен затвор, да, на секој кој што ќе почини фемицид. И вчера една жена македонка беше убиена, не, од незиниот сопруг. Да. Иако не мислам дека таков кривит, мислам тоа е типично за овие крајно десничарски влади како владата во Италија. Значи доживотен затвор за што правиме со тоа? Проблемот со овие само кога фокусот се става исклучиво на кривичен прогон, се засилува она not all men. Па тоа се неколку кои што ние ќе ги стрпаме во затвор. Насилството не се решава така. Не се решава така што ќе го затвориш некој доживотно во затвор. Тоа е окей, казната треба да биде соодветна и мора да постои кривично правен прогон. Ама што прави Италија?
за да ги, како го викаат оние, root cause-ите, она што е причината. Зашто се не е случајно насилството врз жени. Така што мислам дека и тоа е еден вид на замачкување очи, тоа е вака фино. Као решили смо, штиклирали смо заправо. Се слушувам, ама мислам дека тоа е исто резултат барем на тоа што зборуваме толку во последно време. И сега пробуваат на вакви начини да го. Да, ама прашај ги дали ќе стават нешто во образование кое што ќе биде, не знам, ќе се зборува за, не знам, женска самодоверба и слично, не. И за тоа треба да се бориме. Впрочем, извини, само разводите се една многу проблематична работа во Италија и таа исто е многу врзана со целиот концепт на тоа да не можеш ти да се формално одвоиш од партнер со кој што не можеш да живееш веќе, така што ако нешто треба да прават, тој закон треба да си го улабават. Ja sam se naježila dok sam te slušala, dok si čitala ovu prijavu i sad razmišljam ovo što je Iva rekla, kako neke riječi gube značenje. Tako je meni lično izgubilo značenje da kažem nekom prijavi, jer šta slijedi sve nakon toga i ta retraumatizacija koja se često dešava djevojkama kad odu tamo i kad prijave i toliko mi je to bolno i taj pad od toga. Ja se sjećam kad sam krenula da se bavim ovim stvarima i kad sam bila u nekom hajpu, kad sam mislila dobra, ajde, treba samo da kažemo ženama da treba da prijavljuju, treba tu barijeru da slomimo i onda kad vidim da one prijavi dešavaju se ovakve stvari i da to što ti kažeš nju nije ubio samo on, nego svi oni, koliko je to zapravo jezivo i koliko ljudi ima ogromnu odgovornost koju ne vide, jer kao svi mi učestvujemo, svi smo mi dio ovog društva i svi mi radimo te stvari koje dozvoljavaju da se ovako nešto desi. А и ти Нина сега имаше баш таков пост денеска го објави, а и гледам дека и други почнуваат деновиве да зборуваат за тоа, дека ние постојано водиме статистики колку жени се убивани на, не знам, на 10 минути, а не колку мажи убиваат. Дека секој 10 минути еден маж убива некого, некоја партнерка или некој член женски член на неговото семејство. Малку да го свртиме тоа, дека жената бидува убиена. Кој убива? Да, затоа што наративите за женската ранливост се токму тие кои што ја пикаат жената во домот за твое добро, да не патува за твое добро, да не оди навечер сама за твое добро. Во таа смисла и јас сум повеќе за тоа. Едно revramuvanje, kako da kažem. Jeste. A i koliko često ne samo muškarac je ubio ženu, nego ko je on njoj, pošto uglavnom to neko njen blizak, partner je ubio ženu, bivši partner je ubio ženu ili često, mislim da je u Srbiji ove godine 2 ili 3 femicida sin. Sin je ubio ženu, unuk je ubio ženu. Znači te stvari, to je toliko važno zato što mi žene stalno stavljamo u te kutije i da one moraju da vole, ne znam, da se samo odluče za jednu vrstu života na bilo koji način, samo eto da bi, ne znam, da bi rekla da su u braku ili šta god. Evo sad vidim koliko su se ove priče povezane i na kraju se dešavaju ove stvari, dešavaju se toliko često da je obrnuta situacija, to bi se zvalo globalnom epidemijom, to bi bio, mislim, ne mogu ni da zamislim šta bi bilo, a ovako, eto, mi pričamo o tome i... Ништо. Да. Добро, по оваа мрачна тема одиме понатаму. Ива, ти си следна. Pa da, ja ću lepo da se nadovežem i to sam pričala sa Ninom više puta tokom ove godine. Koliko znate u Srbiji šta se trenutno dešava i sa protestima i sa policijskom brutalnošću i sa policijskim nasiljem. I nas da smo baš stalno pričale, Nina, mislim da si ti pisala tekst o tome koliko se žene uopšte nisu iznenadile što je policija toliko brutalna i što je policija toliko protiv svog naroda. Negde smo mi uvek znale na kojoj strani policija i kako radi, kako se postavljaju i kad prijavljamo nasilje. U Srbiji je slučaj da je puno pripadnika policije nasilno u svojim vezama. Ja znam da ste vi imali pripadnike policije koji su u osvetničkoj pornografiji učestvovali, oni bili, sećam se tog slučaja, tako da nekako policija nas žene u Srbiji uopšte nije iznenadila sa ovim svim, kako se autovala kao ovoliko brutalna, ovoliko priklonjena režimu, nasilju i tako dalje. Tako da i moja sledeća nominacija je negde u tom tonu. To je Marko Kriček. On zapravo nije policajac, već ima i neko veće značenje. On je komandant jedinice JZO. To je neka specijalna državna jedinica za specijalne operacije. I šta je on uradio? On je studentkinju priveo, odveo zajedno sa par studenta u garažu vlade Srbije, dakle u garažu jedne institucije koja je sigurno prekrivena kamerama i fizički je zlostavljao, bio je nasilan prema svima njima, ali i pretio silovanjem. Taj komandant je sada pre nekoliko nedelja unapređen, dobio je neko novo svoje zvanje, dakle napredovao je i ono što je zanimljivo jeste da je on nju tužio
iako i ona je njega tužila i te tužbe sve, ništa se još uvijek nije desilo sa njima, ali on nju tužio i mislim da je ona išla na saslušanje. Ali, evo malo da se nasmejemo, šta jednog muškarca godine može najviše da uvredi nego kad mu kažete da ima mali penis? On je jednu studentkinju koja je nosila transparent na protestu da Marko Kričak ima mali penis, tužio za klevetu. I ona je išla na saslušanje, dakle nije ga uvredilo sve što svi brujimo o tome da je nasilnik, kako je to dokazao na sudu? Ali on je tužio studentkinju Emu da je ona njemu, ne znam, povredila čast, ugled i tako dalje. Wow. Da, tako da čekamo sad ko je sledeći. Inače, kod nas u Srba je taj sad režim kod nasilnika da kad ga neko prijavi za silovanje, nasilja, oni kreću s masovnim tužbama. Ja ne znam, to je neka strategija, valjda da zatrpaju, da se mi umorimo ili šta to. Znači, nama svima samo stižu odjednom pozivi za saslušanja. Čuda, mislim da je i Lečić tako radio i ne znam. To je jednostavno sad neka strategija, zastrašivanja koja... Jel taj slučaj isto bio gdje su objavili fotografije te studentkinje eksplicitno? Da, posle se drugi naš, sad sam spojila sledeći kandidat, ali posuvezani Vučićević je onda uzeo i objavio intimne fotografije, dakle hakerski su došli do fotografije i objavili ih na naslovnim stranicama. Na studentku. Pritom je devojka bila maloletna u trenutku kad su te fotografije slikane i završila kao na naslovnoj strani. Da, informa. Ali ова тужење за клевета е пресмешно. Мене ми текнува дека порано, не знам, наши другари во политичкава ситуација во Македонија биле тужени за клевета, кога изјавувале работи кои што реално се точни за некои ликови, ама кои не можеле да докажат. И јас уште од тогаш тврдам дека треба, кога изнесуваме факти кои што можат да настават во ситуација да бидеме потенцијално тужени, да кажеме тој правеше ова, крадеше, ама слушнав дека му е многу голем. Да. И онда ако се тужи за клевета... Јана, ова е добра тактика. Да, одлично. Да, еве, може и вие во Србија. Рекли се наводно, да не могу да причам наводно. Не, велики му е, он е ужасно, али му е велики. Баш е добар љубовник. Ono što je zanimljivo je što je tu isplivalo, odjednom su se javile devojke koje su s njim išle u srednju školu i koje su posvedočile na društvenim mrežama da ih je vezivao za radijatore, čupao kose, maltretirao i tako dalje. Tako da, Што се нема во тие институции, страшно. Да. Да. Веќе кога сме... Da, policija kao poseban kandidat, mislim, isto u Srbiji trenutno onako uopšteno policija cela, imali smo skoro neku izjavu gdje je policajac se razdroženi da je pripadnici jedne stranke, da je histerična i da treba da ne znam šta uradi, ali bilo je još policijske brutalnosti prema ženama. Ovo je jedan slučaj koji je bio negde najekstremniji, ali ih je bilo baš serijski onako. Da, ne znam, to i se nominovalo oni kad su dovikivali na ulici ženi. Dovikivanje. Da. To ništa. Kompliment. Laskavo. Da, sjećam se, to je isto bilo po društvenim mrežama i to je bilo, mislim, u sred protesta, oni su kao stajali sa strane i onda bio je tu jedan fotograf koji je snimao šta se dešava i onda su oni krenuli nešto dovikivali za njom, nemam pojma šta su radili i onda su policajci rekli tom fotografu zašto ne snimaš nju. Znači, bukvalno su samo ukrenuli kao zašto ne snimaš nju i onda je on tu morao da baci neku poruku kao da kaže posle ovog radnog vremena ili tako nešto. Znači, čak ni on koji je, da kaže, kao na našoj strani nije se suprotstavio da li, ne znam, zbog straha ili inače to ne bi uradio ili šta god. Brokod, ne sme da rasturi to. Nego kao, on se kao smije, kao šali se, a to je tolika jeziva situacija i ovo što je Iva rekla, ja sam pisala tekst za velike priče, mislim da se zvao kao policija, žene su znale kakva je policija i baš sam tu pisala o tome koliko taj pristup oružju zapravo mnogo povećava šansu za femicid, jer to uglavnom imaju policajci. Така е, да. Ајде сега од полиција да одиме на уметност. Јас ќе номинирам, морам да го номинирам директорот на МНТ за маш на годината, се вика Никола Кимовски, бидејќи пред известно време создаде уметнички одбор на театарот. Во уметничкиот одбор само 5 мажи имаше. Значи, ниједна жена немаше. Јас сакам да ви илустрирам како изгледа тоа. Значи, ова беше... Значи, еден... Само вака видно.
2. Овој многу голем. Немој тужба да чака. 3. Ох, Јана, помогни ми. Ајде, Мацуна. Сеќа Јана туж. Опа. 4. Председателот на управниот одбор. 5. Значи, еве олку мажи беа во управниот одбор на уметничкиот, не управен одбор, уметничкиот одбор на Ти институцијата. симулираш некоја седница сега на нив. Ова е седница. Имаше големи реакции, видете колку се стари патлиџани. Бардови. Јас сум пријател. Сакам да кажам дека овие мажи кои што беа номинирани, тоест беа ставени во уметничкиот одбор, ниеден од нив не се сетил, па 5 мажи сме само во уметничкиот одбор, ниту пак директорот си рекол, чекај малку, зошто само мажи да решаваат за тоа што е уметност и што треба да се игра и што е битно во овој момент. Добро, жените се тука да инспирираат. Точно. Тука е целата Музи. се. И ниеден од нив така имаше доста луѓе, тоа што ми се допадна е дека многу луѓе комуницира, мислам го искомуницираа своето незадоволство, имаше доста реакции онлайн. Сите беа типак што е ова, зашто имате само 5 мажи? И тоа се заташка, pun not intended. И некако после некој сега го отворив вебсајтот да видам и видов дека еден маж си дал оставка. Значи, каде ми е? Добро. Така што ставиле една жена токен, ставиле една жена во одборот, сега има 4 мажи и една. Ева вака да се види. Опа. Јадниот микрофон. 4 жени и 4 мажи и една жена има во одборот, но тоа се чести практики во институциите каде што буквално, значи, они скроз забораваат дека ние постоиме. Нема веза, кои се најдобри, мажите се најдобри, нив ќе ги ставиме. Се бунат кога ќе не видат вака во приватни ситуации. А не да зборуваме за македонски народен театар, значи тоа е најголемата установа. И тоа се случува и во политиката, се случува во културата, се разбира дека се случува и во образованието. Не сакав пак годинава да зборувам за Ману пак прими нови членови, пак двајца мажи прими. Значи тоа е тоа. Таму каде што е нешто битно, уметничко, таму каде што е државно, таму они се секогаш. Ама вака се лутат кога ќе не видат зошто не викнавте ни еден маж, вие сте шовиниските во целата работа и така натаму. Тоа ја цело време чекам коментар и затоа викам ќе го спомнам да бидам побрза од коментарот кога ќе кажат седнале 5 жени и сега ќе зборат за 5 мажи. Да, ама не седнале 5 жени во управен одбор или во уметнички одбор, него седнале на подкаст, свој подкаст. Да. Така што тоа се, јас овие многу се гадни патлиџаниве, стари се. Те немој тие бардови да ги Баш си фрлаш. добро илустровала. Нежно со бардови. Да, ете така, нежно се во ред, благодариме. Само Да, пази нама луката е- да не падне пак. Да се инспирира од нив па да падне. И сега одиме со една меѓународна категорија. Имаме само еден кандидат денес во меѓународна категорија, но сепак Доволен е. добар кандидат ќе ни го представи Нина. Јас сам мисла да е баш важно да споменемо и овако неке меѓународне мушкарце, затоа што мислим да имају баш велики утицај, поготово овај. Он иначе 98 годиште, значи јако е млад за ово што ради и зове се Ник Fuentes и има преко 1 милион пратиоца на Твитеру и баш е онако посеќен и има ту велику публику, углавном младих момака. И ono što je meni jako specifično je to što ja se sjećam, ne znam da li se vi toga sjećate kad su se krenuli da se pojavljuju takvi influenceri, kao što je na primjer Andrew Tate. Ja se sjećam tih prvih reakcija koje su govorile nije toliko ozbiljno i nije toliko važno, kao pustite ih. Međutim, ne znam da li ste gledali, sigurno da ste seriju Adolescence, gdje se prikazuje šta se dešava iza zapravo scene i kako takvi dečaci odrastaju i kakav sadržaj prate. I baš u toj seriji su super prikazali jezik koji oni koriste, jer oni imaju stvarno svoj sleng i svoj jezik, koji možemo da vidimo u ovim, na primjer, influencerima. I on je izgovorio, vjerovatno ste to čuli, kad je pričao o abortusu i naravno pričao o tome kako žena neće imati kontrolu i slično. I sad, ja čak ni ne koristim eufemizme, on stvarno ovako priča i stvarno generiše baš veliku publiku i rekao je kao your body, my choice. Znači kao tvoje tijelo, moj izbor i to je otišlo onako viralno i ljudi su pričali o tome.
Međutim, on nije tu stao, on ima potpuno, on i dalje ima svoje platforme i slično i on priča o tome koliko je prirodno da su bili ljudi dominantni, kao važni i slično i kao ima dosta tih rasističkih izjava i tako dalje, ali mislim da je baš odličan primjer zato što je jako mlad, da ima već toliko zagrižene, užasne stavove o ženama koji se, vjerujem, baš lako prenose, pogotovo eto kao što smo na primjer vidjeli u Adolescence, stvarno mislim, jasno nam je koliko to daleko može da ode i mislim da je samo on jedan od predstavnika tog cijelog talasa koji je ogroman i za koji mi ni ne znamo dovoljno, jer oni stvarno imaju, mi vidimo te veće grupe, oni imaju mnogo podgrupa i tu ima svega, mi znamo za ono red pill i blue pill, a tu postoji black pill i tako dalje, znači to su stvarno grupe koje su jako duboke i gdje dječaci kad se vjerojatno osjetili malo usamljeno ili što god mogu lako da zapadnu u njih. Da, i svi dobijamo neke lokalne verzije sad polako. Znaš, bilo je da li će to stići do nas, da li će, ali evo, mi polako već i kod nas što se tiče tih podcasta, muških i toga, pojavljaju se, da. Pa i ovo skandiranje sad, your body, my choice, je zarazno. Mislim, to se dešava i ovde i kod vas. Mladim dečaci skandiraju to u školama, na tribinama. Има нешто што е кечи и мислам дека многу малце посветуваме време, не ние тука генерално, општеството на младите момчиња. Сега почнува повеќе да се зборува за тоа и би сакала некој од следните епизоди на Радио Милева баш да го посветиме на тоа. Меѓутоа, мене тоа што најмногу ме иритира во целата ситуација што пак ние мора да се бавиме со еманципацијата на момчињата. Да, и ние. Пак ние со тоа. Ај ние што се еманципиравме сами, ај ние што се бориме со себе ова, сега пак се со нив треба да се бавиме. Се знае кој, државата, образовните системи, мажите малку треба да се бават. Нека се побават малку со себе и со својата деструктивност. Jeste, da. Plus mi živimo u patriarhalnom društvu. Muškarci ne slušaju žene, muškarci slušaju druge muškarce. Mi možemo da se mučimo i da pričamo, ali kao realno nećemo da doći na njih na način na koji će to uraditi drugi muškarci, jer oni druge muškarci gledaju kao idole, a ne nas. Да. И при тоа јас исто така не мислам дека сега гледаме некои работи поврзани со оваа тема, ама гледаме генерално вака, тоа е многу мало, тоа не е некаков механизам за да решиш проблем. Јас мислам дека образованието треба да се бави со тоа. Да. Од најмала возраст со специјални програми да се види ние имаме проблем, имаме некоја епидемија. Da, treba, ali koliko i profesora i slično. Na primjer, ja sad kad se sjetim, ovako pogotovo kad sam više uključena u neke teme, onda se sjetim svojih profesora. Ja tad toga niti sam znala za riječ mizoginija, nisam znala, ali se sjetih nekih osjećaja koje tad ne znaš da imenuješ i sad sam svjesna koliko su oni bili seksisti, kako su ponašali prema djevojčicama, kako prema dječacima. Prosto i oni su potpuno, ne samo neobrazovani za te stvari, ne mora svako da zna sve, nego prosto toliko i manjak empatije i osjećaja i mislim toliko ukorijenjena mizoginija u svima nama, pogotovo ako to nikad nisi radio na tome, onda stvarno, onda je baš teško. Да. Комплексен проблем и фала што ни го спомна ова, мислам што го стави на тапет овој инфлуенсер, бидејќи навистина ова се сега работите кои што на известен начин го ја обликуваат свеста на посебно на младите. Сега ние бидејќи прашавме публика кого би номинирала, имаме повеќе номинации од публика, би сакала тие малку да ви ги прочитаме. Ирена, имаш ти две за почеток. Јас имам две на брзина, ќе ги поминам. Уствари, едното е баш, пак е поврзано со деца. Третата номинација која добивме, не третата, моја трета, од публиката е директорот на Струшката болница, на болницата во Струга, кој што отпушта психологинка. Мене беше интересно незиното CV, сам чисто да знаеме, таа е психологинка, магистер по специјална едукација и рехабилитација, психотерапевтка со бројни сертификати, е избркана од работата веднаш откако кажала дека е трудна, дека е бремена. Додека нели ни го перат мозокот дека треба да раѓаме, да правиме многу детни семејства. Заради во исто време додека ја бркаат во болницата да примаат нови 65 лица, на нејзино место доаѓа исто некоја само помлада девојка, заради стресот кој го преживеала бидејќи останала трудна без работа, го изгубила плодот во 27-ма гестацијска недела и кажува дека кога таа била на договорна дело, кога не го продолжил директорот договорот, нашиот кандидат, го прашала зошто не ми го продолжите директорот и сега ќе го цитирам одговорот: оди дома, сега имаш поважна работа. Ужас.
Сега, бидејќи јас ги правев овие велелепни лампиони и сликичките на нив, кога ја отворив оваа вест, сватив дека не е именуван Не е директорот, именуван, да, и морав да се консултирам со ChatGPT и така натаму да откриам дали последниот што се среќава по медиумите е истиот и заслужува да му го споменаме името, Апсолутно, ако го Доктор најде, супер. Арменд Арслани. Арслан. Мажиште. Мажиште. И следната номинација исто од публика, мислам дека пораката што добивме доволно јасна, немам што друго да додадам. прочитаја, да. Ќе ја прочитам и апсолутно се согласуваме сите со оваа номинација. Министерот за надворешни работи Тимчо Муцунски. Вака вика номинацијата. Кој како представник на партија која промовира многодетни семејства, немаше проблем да е соучесник во убиствата на илјадници палестински деца преку гласање и негласање на неколку резолуции и конвенции. Се мисли на срамот што колективно како држава континуирано го доживуваме со нашето гласање или негласање во Обединети нации. Македонија е една од малкуте земји кои што буквално гласи против прекинување на огнот и примирие. И хуманитарна помош. И хуманитарна помош. Ние Да. дајемо пари за оружје. Да, вие О чему продавате причаме? оружје, да. Извините. Да. Ужас. Па дури ева и за Евровизија сега повторно гласавме Израел да остане. И до таму. Македонија е стварно, во ова прашање толку ми е срам. Особено што А, доаѓаме од 12 Југославија, да. да. А доаѓаме од Југославија кој што го има има признаено Палестина. Да. И немаме никаков однос кон таа традиција, срамота е тоа што го правиме, да Македонија е баш мизерија во. И благодариме на нашата следачка, која што ни ја направи оваа битна номинација и битно прашање. Јана? Јас имам една номинација која што дури 3 пати, ако не и 4 беше пратена. Значи, инстантно нашиот публикум го засака овој човек до тој степен што смета дека треба да биде кандидат исто колку и сите овие битни со багажи со реноме. Станува збор за Спасен Силјановски. Јас би рекла пејач, патриот, мажиште, јуначиште, а бога ми ебачиште. Татко Е, на сега, годината. како станува славен Силјан, Спасен Силјановски и Силјан Спасеновски. Who cares? Значи, става на Facebook слика со својот син, со некој као придружна реченица квалитетно време поминато со мојот син, зборуваме за девојки. И сега некој троловски коментар има долу од некоја анонимна жена, се гледа дека е без слика, дека и тој малце не баш писмен и се гледа дека удира нели на политичките конотации, нешто во стилот овој го учи синот да лаже исто како што Мицко лаже, па можда и ќе биде премиер, На што Силјановски одговара под сликата со својот син, да потенцирам уште еднаш, го учам да ебе безмилосно дролји како тебе. Завршен цитат. Какав татко? Да, не татко на годината. Татко на годината. Да, па и добро знаењето од колено на колено се пренесува. Да. Ова се тие начини на кои што се тоа е патриархално воспитување. Да. Ќе кажеме дека мажите така ги учат, татковците така ги учат своите синови и зошто после сето ова се случува? И викаат ај не зафркавај. Не, еве го, овој си го кажа јавно. Прво седи, правиме муабет за девојки, после одвратно. Грозно. Јас сум видела скоро некој Инстаграм страницу у Србија, не знам дали ти то послала, као нека организација која се бави да, пази сад, зближавањем очева и синова, пошто ни, знаеш, мора да их зближа. И то онако сладко се изгледа и ја ушла да видим кои се активности, jer прво ми е давало као да неки хайкинг у природи и тоа е било баш сладко и онда сум кренula да листам. Значи, тата и синови се раде на свом односу тако што се играју рата. И то su i kao pozivaju i ljudi to lajkuju i to je kao super, znaš, oni zajedno idu s puškama, kolju, ne znam šta rade i to je prestrašno, da. И после се чудиме дека луѓе плаќале сафари на луѓе во Босна. Мислам, така се нормализираат овие. Да, човечиња, пушки. Баш пред некое време бев на пазар, значи женските играчки такви розови, сладки, машките играчки пиштоли, бомби.
Неверојатно. Da, a to mi isto ono kad kažu kao eto ne postoji socijalizacija kad smo tako mali, nisu rodne uloge toliko jake, bukvalno ideš bebi kupiš ovaj pištolj jer je ti Da. šta joj poručuješ И тоа е проблема, не дај Боже да ја купиш Кену сукња облечен или Да. Барби. Да. Е, тоа ќе ги Да, збуни. да. Тоа Да, ќе ги ќе да их збуни, збуни. али пушка, Ама за пушка пушком и знаю. цела или опрема, нели така и се продава шлемови, Шлемови. пушки, све, тоа не е збунувачки. Не. Битно на керка ми не ќе багер да ја продадат, пошто бил за машки. Да. Ќе ја збуни. Ќе ја збуни Ali багер. kod ovoga mi je isto grozno što je to je toliko javno i onda isto šalje poruku da je to okej. Okej, kao to je fora, kao je to je profesionalno da su to fora, ljudi to je njemu lajkovali. KKK. Da, Da. kao eto, to je on se kao šali, on je takav otac, mislim. Па зборат за девојки сигурно тоа збори како го учи. Ето што го учел, Што го да. учи? Значи браво за Силјан, многу е како и да беше. Силјановски. Имаме Ива и ти имаш некои Ja sam номинации. juče okačila i evo, hvala zajednici Tampon Zone, baš su bili aktivni i svašta su mi poslali, da. Prvo mesto, Dragan J. Vučićević, ne znam kako sam ga zaboravila. U stvari znam kako sam ga zaboravila, tako što on za mene nije čovek. On je tako jedno bezoblično stvorenje. Ja sam mama rekla bakterija, a onda mi Irena lepo rekla postoji dobre bakterije. A u ovom čovjeku ne možeš ništa dobro stvarno da nađeš i onda mi je bilo čudno da ga u bilo šta čovečje strpam, ali publika je to uradila pa ću njima da ih ispoštujem. Dakle, on je najbrojnije nominacije pokupio. Kao što znate, sa svojim listom Informerom non stop radi na degradaciji žena, kači gole slike maloletnica bez njihovog pristanka, studentkine targetuje, proziva uživo u emisijama svojim, tako da ne znam koje biće na svetu zaslužuje da ga uporedim sa... Tako da biće samo Dragan J. Vučićević, neka tako ostane. Zatim, nominacija je bila Toni. Imamo jednog Tonija. Imamo mnogo Tonija. Sve su ovo Toni. I imamo radioaktivnog komarca zbog aktivne radioaktivne mizoginije, konstantne. Nećemo da komentarišemo ni na... Sve si rekla. Па добро. Таа страница е позната радиоактивни комарац е нешто што нашите прилика бумер генерација во Македонија исто доста ја следи и е интересно што јас од вас дознав. Zanimljiv profil, evo reći ćemo da svašta tu od društva mrtvih pesnika može da se nađe kulturnog sadržaja stvarno, ali eto po koje kuljajuće mizoginije koja povremeno tu ispliva. Ali to je uvijek zanimljivo oko takvih sadržaja kako to rade na neki onako prijemčiv, lagan način i onda kad se skrene pažnja na to ljudi ne shvate dovoljno ozbiljno jer nije on neko ko inače to radi svakodnevno nego tako ubaci sa vremena na vrijeme. Iako je meni, mislim nama je jasno kad čitamo te stvari, kad romantizuje žene koje su žrtve i slično, nama je to jasno, ali nekog sa strane ko to prvi put vidi, on će biti u fazonu kao dobro, nije toliko ozbiljno. Zapravo se baš na lagan način ljudima servira da ne poštuju žene. Нешто во контекст на тоа што го зборуваше за младите тиктокери, блогери и така натаму, нели, као пушти го младе, слично е и баш ова мене ми текна стално што го форсирам мојот проблем со оној бумерскиот хумор, нели, со тие вицеви за плавуши, за роми, за не знам што. Мислам, тоа се грозни цело време стереотипизации кои што онака широка врата отвара за дискриминација, али пошто е вец, онда nema veze, neka teraat. Veći problem imam sa onim koji se smeju nego sa onima koji priča. Jer taj koji priča, da, znaš koje je njegovo mesto, koji je njegov stav, šta on, ali ti u tom društvu onda vidiš ljude koji možda nije to, ali će se nasmejati. Znaš? Јас се некад насмејам, кад ми неки бумер исприча, ја грам. Jer to je ono kao moram nešto da završi, čisto da prođe. Da, dobro, treba preživjeti srpske slave, tako. Ok, idemo sad со следното, шта, како измиксав два јазика. Следното е почесни признанија. Значи, сепак немаат своји лампиони, а и тука немаат, например, меѓутоа овие можеме имаме модри патлиџани за твоеве, Ива. Меѓутоа имаме неколку почесни признанија, Нина?
Može, ja ću prva. Ovo je neki muškarac kom ne znam ime i ne znam ni ko je. Bukvalno mi je samo izašao na TikToku i onda sam shvatila kroz komentare kad sam reagovala na to da li je valjda bio u zadruzi ili tako. Nešto je takva pozadina, uglavnom nije baš sjajna, što nije neočekivano. Sad ću da vam pročitam šta je on napisao, a ovo je čak igra koju možete da igrate sa mnom, pošto je on nabrojao 7 stavki za žene koje nikad ne treba ženiti. Da. I ovako je napisao velikim slovima: braćo, nikada nemojte ženiti. Dakle, on savjetuje svoju braću. Tako, evo, sestre, da čujete. Prvo kaže ovako: samohrane majke, naravno, pa party djevojke, pa djevojke sa tetovažama, pa feministkinje, pa influencerke, pa medicinske sestre i naravno djevojke koje su odrasle bez oca. U 5 od 7. Ja sam sve. А чекај, медицински сестри, вајда пошто се отсутни од дома, претпоставувам, многу долго се на работа дежурства. Фаќаат мажи голи. A ne samo to, ja mislim da je fetišizacija, da oni misle da... Па добро, и учителјици. Нисам до тамо ни добацила. Ја нисам, јас сам мислела да дирају као мушкарци. Што би могло да Не, ја мислам дека... Видели су туѓи. Супер листа да спасимо жене. Jeste, a i znači šta, Како да се mislim, спасите svaka брак. stavka može sama da se razrađuje, evo ne moramo ulaziti u svaku, ali evo, na primjer, samo samohrane majke. To mi je uvijek najzanimljivije, zato što ovo su isto muškarci koji će dogovore da je ženama najvažnije da se ostvare kao majke. Ali logično da u ovakvim stvarima pokazuju koliko im je to zapravo važno i šta stvarno misle o tome. Onda da ne nabrajam sve ove ostale stvari, ali jasno nam je... Јој, ужас. Да, мислам дека и со тој стереотип, дека постои доста една таков однос кон самохрани мајки, дека се е супер, ние ги почитуваме и се, меѓутоа тие не се мерич материјал. И дека мажите може да се забавуваат со самохрана мајка, но како некој друг веќе ја оштетил таа роба, буквално. Туѓо семе. Туѓо семе, да, грозно. И реално, мислам, исто многу битен момент, на жена која што е мајка со своје дете, никогаш нема да бидете на прво место. Да, точно. Мада ја, не знам ни како самохрана мајка, секој им честно тие жени што се решаваат за втор брак, мене ни на крај памет не би пало. А Ирина, имаш една номинација што е една многу од кратка, номинација, од публика исто Ние така. Ние добивме од публиката, тоест оваа номинација доаѓа од една битолчанка, која што ни рече, како ни рече, што го номинирам, орце што ви го исчисти градо. Мислам дека малце не градоначалник. Ние мало оро, него велико. Да, орце е име. Да. Кој водеше кампања, цела кампања се... А ти мало орли. Орленце. Добро, мислам со право сега не зезаат луѓето од другите градови. Па добро, Ке Скопје... истрпиме. Ама добро, машто чисти. Да, тоа е една, прилично женска особина и дисциплина. Што ви го исчисти градо. Ама ни го исчисти градо, него полна со ѓубре. Добро, имаме номинација од нашиот голем фан и соработник, уметникот Јован Јосифовски, кој што вели вака: го номинирам стаорецот што го касна детето во игралиште во Капиштец пред еден месец. Ќе прашате: од каде знаете дека стаорецот е маж? Ќе ви одговорам: само маж може да приреди драма од таква природа на игралиште за деца. Така што имаме и стаорец. Да. Значи не само жени и животни. Не. Опа, лани имавме животно исто. Лани мечката победи, а првата година Кати Сакјулавкова. Да. А Ива, имаш некои полицајци? А ти си виш тука сме напишала Ива, неќе полицајци. Неќе документи. Полицајци. Ма да, цела полиција иде. Да, ајде, Јана. Јас сакам да го номинирам Фра Иво Тица Расточиć. Тој е хрватски католички свештеник. На Фейсбук му пишува works at молитва, господине научи нас молит. А она зашто го номинираме неговата изјава која вика: антифашизмот во Хрватска е антихрватизам. Како тоа? Идната година... Да си католички свештеник и да промовираш фашизам. Мислам, јавно. Да. Тоа исто како да одиш да промовираш фелацијо со мали момчиња или како и да е више.
Идната година се надевам дека ќе ги викнеме и хрватските сестри, они ептен имаат материјал. Така што ќе го прошириме регионалниот избор. Јас исто така сакам посебно да го спомнам Венко Филипче, кој што по поразот на СДСМ на изборите локални, така стравотен пораз, епски би рекла, не се повлече, како што прават и другите одговорни големи мажи кои што ги спомнавме. Туку им рече на својот управен одбор сите да си дадат оставки. На раководството. Раководството на СДСМ не чини. Не, он сега ќе го врати СДСМ, раководството не чини. А ова беше раководство во кое што членуваа 4 жени. Потоа беше интересно дека сепак на крај жените испаднаа криви. И јас имам уште еден, што би рекле, special mention, особено пошто доаѓа од Британија. Сир Бенджамин Блейд, британски баронет, љубител на пушки и лов, ерген на своји нежни 79 години, бара жена буквално за расплат, која ќе му роди син, наследник. За возврат, таа ќе живее на неговиот имот од 1300 хектари, и ако сака нова кола, тој ќе ја купи без проблем, и тоа ќе ја купи скапа и добра, а не некоја крнтија. Ќе добива плата, ќе добива обраци, ама подобро е, вика он, сепак е она да си е богатичка. Још боле. Океј е да роди некоја керка, ама без син ништо не правиме. И затоа си замрзнал човекот сперма, си се спремил, има профил на Тиндер и има прилично строги критериуми. Неговата нова невеста мора да не е постара од 40 години, да не е шкорпија во хороскоп, не смее да доаѓа од земја чија има почнува на и има зелена боја на знамето, значи на своите 79 години има и хумор дека не сака да се ожени со иркиња. Ама Израел тука како не му рекоа дека е антисемитист? Па не е зелено знаме. Не, ја мислев дека е и плюс зелено знаме, ама не. Аха, и шкоткиња не смеела да биде. И тоа прочитав. И тоа ли прочитав? Да, и тоа Значи се прочитав. стеснуваат критериуми. Да, многу е Још критериуми, Опасно, да, али кој од тука, Нина, можда ти имаш шанса? Јас сам шкорпија. И то дупла, така да. па тогаш Ива. Евентуално со тоа што немој да јадеш сладолед од кај неговиот фрижидер. Од замрзивач. И тоа е критериум? Не, Има замрзната сперма. Шалам. Мислам дека скокнавме, Нина, имаш уште Не може, honorable. Ива само женски деца раѓа иначе. Да, не може. Така што не. Жал. Не, викам, Нина имаше уште една honorable mention. Да, имам још едну. Имам изјаву селектора фудбалски репрезентација из Црне Горе и хвала моја другарица Андреја која ми ово послала, затоа што ово nije ни стигло толико до јавности, nije опште узело мах, ali ona je pisala izjavu o tome, pa zato znam. Ovo je izjavio selektor koji se zove inače Mirko Vučinić nakon meča između Crne Gore i Hrvatske. On kaže, sve je bilo fenomenalno, ali na kraju su slavili Hrvati. To je isto kao kad izlaziš sa nekom ženom 10 večeri za redom, plaćaš večeru, a na kraju je voziš kući kao taksista. Dakle, moramo da budemo konkretni. Da. Ауч. Кутриот. Da, strašno. Ни 10 вечери. Да. Види, 10 вечери се сериозен влог. Ти можеш да замислиш. Кошто сега со инфлација. Да. Па со тоа завршуваме со сите наши номинации за Маж на годината, па и оние почесни признанија. Сега ќе си играме нешто што се вика Balls in a sack. Значи, лимпионите, што би рекла Јана, лампионите ќе ги ставиме во торба и ќе влечеме. Некоја од нас ќе влече, ќе се договориме која, не знам, која е најблиску, Нина нека влече. Јана, ти ќе ја наполниш торбата Јас со ќе ја наполнам топки. торбата, ама гледачите не заслужуваат да бидат гњавени Добро. со тоа, така што правиме едно катче и се враќаме. Значи сега продолжуваме со влечењето во вреќата. А влечеме, само не објаснивме зошто. Јана, можеш ли да кажеш? Па затоа што сите се толку совршени кандидати да е тешко да се одбере според нивните креденцијали. Па затоа и даваме шанса на судбината. Имате еднакви можности сите. Така, ајде. И Нина, може ли ти да пробуричкаш ни Може. за... Sad se osjećam Topkite. kao loto. Да, да. Ovako. Кој е ова, бе? Јана, ти ги знаеш. Ја ги стигнав.
Дали некој го познава? Толико su bitni. Чекај. Кој е ова? Ali izgledaju dosta slično. Moram da Вау, овој да не е директорот на струшката болница. Чекај да го побарам. Добро да the average Joe. Чекај го побарам. Армен Дарслани, така беше. Луѓе. Ја не знам никој од Znaš šta je овие. slika tako plava? tvoj. Абе тој ќе да изгледа. Чекај, Директорот на струшката болница. мислам. Да. Чекај, еве сега. Дали е ова таа фаца? Ciljan? Да. Не, нема значи добро што го Арслани. изгуглав да му го најдам името. Арсланот. Добро, да се сподсетиме на неговата изјава и таа нека ја овакво. Како беше? Само секунда, не можам да го цитирам победникот, не можам туку така. Оди дома, сега имаш поважна работа, бремена си. Му честитаме на Армен Дарслани уште еднаш. Мислам дека веројатно нема да биде соодветно некој од прасињата да ги добие, меѓутоа можеме ова џуџе да му го дадеме. Ако сакате може ова да го исечеме. Нема да го исечеме. Нема, ништо не сечеме. Јас не ги Neku давам. nagradu. Па, Šovinistička svinja. Može? може, хајде слободно. Ајде, Ајде. Da. Drugo mjesto. Кој е ова сега? Охо, чекај. Не е ова од Србија некој? Од Србија ќе да е. Čekaj, Mene a nije. ovo je... Da, ovo je ovaj Nik, međunarodna, naša О, одлично, одлично. Е, па добро, девојки. International. Фуентас International и chauvinistic Арслани. Да. Океј, а многу беше убаво. Ви благодарам многу што дојдовте до Скопје, колку далеку. За да го направиме ова заедно и се надевам дека следната година повторно заедно ќе бираме маш на годината. Регионално. Само се надевам ќе имаме помалку кандидати и не вака со багаж Да. и со реноме. Да. Така. Епа тоа нека биде наша nadam se желба da neće за biti Да. tako Da. bar. за следната година. Да, јас може. но, да, точно, помалку да ги има. Ја како кажав, се надевам дека заедно ќе бираме. Ти знаеш дека ќе ги има. Знам дека ќе ги има, ама еве стварно да имаме помалку лампиони во торбата следната I година. pomalko patliđana. А сега ќе идеме овие ќе ги изготвиме во една мусака. Да, дома. Кај што ни е местото. Кај што ни е местото. Фала ви многу што не слушавте, што не гледавте. Ние како Радио Милева се надеваме дека наскоро повторно ќе се вратиме и ќе не гледате во нова сезона. А во меѓувреме обавезно гледајте Тампон зона, гледајте и слушајте Тампон зона и критички. И со тоа ќе ви се прошират и вам видиците и секако и нам. Голем поздрав до сите.